Невладини организации од Македонија и Бугарија ќе трагаат по нови туристички маршрути во Источна Македонија и Благоевградскиот регион. Со европски пари преку ИПА програмата, невладината Лешки од Берово и Фокус од Благоевград наредниве 15 месеци ќе работат на проектот Одржлив развој на туризмот, средство за прекугранична кохезија и напредок. Основното което искаме да направим е една онлайн Сакаме да направиме една онлайн платформа за сите туристички маршрути кои постојат досега на сите 25 области кои се во реонот на Благоевград и во Источна Македонија. Тие маршрути ќе бидат достапни за сите заинтересирани кои сакаат да го посетат регионот. Источен регион. Во проектот ќе бидат опфатени и општините и туристичките работници, а ќе се обучат и 25 лица како водичи и туристички аниматори. Направиме анализа на сите, на овој регион и во регионот на Благоевград, да ги истражиме оние места кои што не се толку представени пред јавноста и кои не им се познати, со цел да го извадиме максимумот од нив, да ги насочиме претпријатијата и сите оние кои што ни се во целните групи, значи кои што ни се на таргет, да поработат повеќе на промоција. Вредноста на проектот е околу 120.000 евра.